Градоначалникот на Струга, Рамиз Мерко, кој се наоѓа на црната листа на САД, ќе едуцира нови медицински кадри. Власта во заменување реши да даде амен за нов факултет по медицина во Струга. Станува збор за меѓународниот универзитет, зад кој стои струшкиот градоначалник. Тој од техничката влада, односно неговиот сопартиец, министерот за образование Јетон Шакири, успеал да издействува уште една лиценца за високо образование. Лиценцата за овој универзитет, чија работа ја следат бројни контроверзии и информации за стотици ненострифицирани дипломи, Мерко ја побара уште во април. Односно, откако неговиот сопартиец Талат Џафери стана технички премиер. Сега, кога мнозинството владени министри се оддуи, тој конечно го доби потребниот параф. Пензионираниот просветен инспектор Ѓорги Илиевски уште на почеток ги критикуваше намерите на Мерко, бидејќи струшкиот градоначалник се обидуваше да ја заобиколи агенцијата за акредитација. На тој меѓународен университет на Мерко нема никакви услови за такво нешто. Нема никакви услови, нема кадар. Од каде ќе го собира кадарот, од каде ќе биде тој струшен кадар? Кога ние тешки услови имаме за формираните кадри во Тетошкиот универзитет, нема, па некади немаме дури и на Штипскиот универзитет, да резурваме и за Битолскиот, тој ќе отворил кадар. Тој е даши само отварање на кадар за перење на пари и давање на дипломи. Прво, докторската неностифицирана диплома на Рамиз Мерко од Нови Пазар. Мерко има наставно научно звање вореден професор. Вореден професор, то е страм. Инаку Рамиз Мерко отвара факултет за здравствени науки во Струга, откако годинава ја укина медицинската насока во средното училиште Нико Нестор. Јавност очекуваше струшкиот градоначалник да ги заузда своите амбиции, откако поради злоупотреби на општински средства, корупција и мешање во судски процеси, неговото име се најде на црната листа на Соединетите Американски држави. Заедно со неговата сопруга Шпреса и трите полнолетни деца, Генц, Назмие и Дренуше. Но, очигледно, американските санкции не го предомислија.